Дневник на регионалната телевизија Х2 во него ќе гледате. Жителите и градоначалникот на Дебарца против изградбата на регионална депонија во Дебарца и советничката група на СДСМ Дебарце против изградбата на регионална депонија во Дебарца. Отворено ново детско игралиште во центарот на Охрид. Од април до јуни 4 жртви и 52 повреди на работно место. Кривична пријава за семејно насилство во Охрид, кривична пријава за кривично дело, лажно пријавување на кривично дело. Чест викенд на Охридско лето со групи од Холандија, Данска, Финска, САД и Велика Британија на Долни Сарај. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Покрај ни вообичаено избор на вестите од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Жителите и градоначалникот на Дебрца против изградба на регионална депонија во Дебрца. Отворено детското игралиште во центарот на Охрид. Германија ја менува политиката кон Турција. Жителите и градоначалникот на Дебарца против изградба на регионална депонија во Дебарца. Најавија дека доколку надлежните не се предомислат, со сите средства ќе се спротистават на ваквата идеја. Како поранешен државен инспектор за животна средина и сегашен градоначалник на општина Дебрца, во контекст на најавата за изградба на регионална депонија за цврст отпад на територијата на општина Дебрца, децидно сум против овој проект, но исто така и жителите на општина Дебрца се против реализацијата на овој проект, истакна на денешната пресконференција градоначалникот Игор Трајковски. Како причини против изградба на депонијата, градоначалникот ги наведе тоа што општина Дебрца е главно и најголемо стивно подрачје на Охридско езеро, представува еколошки чиста средина без тешка индустрија и е најмал создавач на отпад. Согласно позитивните законски регулативи, досега од страна на Општина Дебрца и од мене како градоначалник, немаме дадено било какво позитивно мислење, ниту пак Советот на Општина Дебрца има донесено одлука за изградба на ваква депонија. Зашто согласно Законот за управување со отпад, за основање на регионална депонија носи одлука Советот на Обштината. Јас како градоначалник, согласно моите ингеренции, ќе направам се што е во моја надлежност да не се изгради оваа депонија. Против изградбата на депонијата се и жителите на Дебрца, кои исто така присуствуваа на пресконференцијата. Ние сме против изградба на ваква депонија, бидејќи од еден чист еколошки простор ќе направиме најзагадена средина и понатага не исто така морам да споменам дека овој простор ние доколку направиме такво нешто, тоа е практично ист, значи како да сме направиле на бурекат на Сатеска, бидејќи изворите на Сатеска се во ова подрачје. Така да не може да биде оправдување, она што ни кажува студијата, источителица, дека земјишето било непорозно или не знам, да ќе направи непречистителна станица и слично. Дебрчани ги повикаа надлежните во Министерството за животна средина и просторно планирање да го стопираат започнатиот проект за изградба на регионална депонија во општина Дебрца. Во спротивно најавија дека ќе излезат на протести и со сите средства ќе се спротистават на најавите за изградба на регионална депонија во атарот на селото Годивје. Во врска со државната јавна расправа по студијата за влијанието на интегрираниот систем за управување со отпад во југозападниот плански регион врз животната средина, на која како најсоодветна локација за изградба на регионална депонија беше посочена локацијата во атарот на селото Годивје Дебрца, како советничка група на СДСМ во Советот на Општина Дебрца, го поздравуваме секој проект кој што е во правец на решавање на проблемот со управувањето со отпадот на регионално ниво, но сметаме дека посочувањето на Дебрца како локација за изградба на регионална депонија во најмала рака е несрекна замисла, несоодветна и неприфатлива од повеќе причини, се вели во соопштението советничката група на СДСМ Дебрца. Во продолжение на истото тие ги наведуваат и причините поради кои се против ова одлука.
Прво се работи за локација која што се наоѓа во чиста, здрава животна средина и недопрена природа, односно целокупната област на Дебарца представува своевиден споменик на природата. Второ, избраната локација се наоѓа во сливодно Охридското езеро кое што е заштитено од УНЕСКО и во случај на хаварија на инсталацијата, кое што и покрај ветувањата дека ќе биде изградена според највисоки еколошки стандарди, не е неможно, може да доведе до големи штети последици по животинскиот и растителниот свет во сливното подрачје и во самото Охридско езеро. Трето, локацијата е во непосредна близина на важната сообраќајна артерија од коридорот 8, автопатот А2, и изградбата на инсталацијата на таа локација е спротивно на еколошките стандарди, пропишани со националното законодавство и директивите за животна средина на Европската унија. Четврто, општина Дебарца е најмала општина по бројот на жители во југозападниот плански регион и најмал создавач на отпад, што значи дека економски неисплатливо отпадот од целиот регион да се носи и депонира во подрачје каде што не се создава, односно најмалку се создава. Се вели во соопштението советничката група на СДСМ. Тие во продолжение на истото додаваат: потполно е разбираме потребата од воспоставување на интегриран систем на управување со отпадот, како и горливиот проблем со бројните диви и нестандардни депонии, чиј што број значително е зголемен последниве години и во Дебарца пред се поради неквалитетните комунални услуги на општинското комунално предпријатие, но сепак длабоко сме убедени дека изградбата на регионалната инсталација за отпад во срцето на Дебарца не може да се оправда со ниту еден сериозен параметар и критериум. Бараме градоначалникот на општина Дебарца јавно да се изјасни и да ја отфрли оваа иницијатива, а председателот на Советот на општината да свика седница на совет на која што советниците ќе се изјаснат по иницијативата. Бараме по иницијативата да се изјасни и стручната и заинтересирана јавност од Дебарца и другите засегнати општини од регионот. Крајно, ако е потребно, ќе побараме по иницијатива да се изјаснат и граѓаните на Дебарца преку облиците на граѓанско изјаснување, односно Законот за локалната самоуправа и статутот на Општина Дебарца, се вели во соопштението од советничката група на СДСМ Дебарца. Отворено ново детско игралиште во центарот на Охрид. Игралиштето во употреба го пушти градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски. Децата се наше богатство, наша сегашност и наша иднина. Затоа ние како општествена заедница сме одговорни и постојано да се грижиме за нив. Ова детско игралиште уште еден пример на реализирањето на нашите заложби и ветувања, истакна градоначалникот Никола Бакрачевски. Проектот се реализира со партнерство помеѓу локалната самоуправа и Македонската развојна фондација на претпријатијата. Синоќа со пригодна свеченост официјално беше ставено во функција новото детско игралиште во центарот на Охрид. Игралиштето во потреба го пушти градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски. Сместено токму во центарот на Охрид, во близина на езерото, со атрактивни реквизити, игралиштето на најмладите ќе им понуди забава и незаборавни моменти, полни со среќни насмевки и очигледно со детски жагор. Децата се нашето богатство, нашата сегашност и нашата иднина. Затоа ние, како обществена заедница, сме одговорни постојано да се грижиме за нив и да ги подобруваме условите за нивно воспитување, за нивно образование и нивни севкупен развој. Проектот со кој Охрид доби уште едно ново детско игралиште е показател дека како општествена заедница сме одговорни постојано да се грижиме за најмилите, но и дека ги реализираме нашите заложби и ветувања, истакна градоначалникот. Овој проект се реализира со партнерство помеѓу Локалната самоуправа и Македонската развојна фондација за предпријатија. Детското игралиште се состои од три сета или три модули на играчки со платформи или изгалки. Тоа е наменето за децата од Охрид, но и многобројните туристи и гости кои што го посетуваат нашиот град. Општина Охрид го обезбеди простор и целокупната логистична поддршка, како и сите оние припремни подготовки кои што беа необходни за да почне
монтажата на играчките, додека играчките се набавени преку Македонската развојна фондација за предпријатија. Донаторите кои што ги набавија играчките, освен ова игралиште, најавуваат поставување на дополнителни детски играчки, како нишалки и вартелешки и на други локации во Општина Охрид. Вкупните средства за реализација на овој проект изнесуваат околу 40.000 евра, кои што во најголем дел ги обезбеди Македонската развојна фондација за предпријатија. Специјалното јавно обвинителство е алатка за политички притисок врз ВМРО-ДПМНЕ, управувана од СДС, изјави денеска Дарко Костовски од ВМРО-ДПМНЕ. Според него, специјалното јавно обвинителство од своето основање до денеска, сите случаи кои што ги отвори беа со цел пресметка на ВМРО-ДПМНЕ и неговото раководство и креирање на негативна слика за партијата во очите на јавноста. СЈО имаше за цел амнестирање од одговорност на Зоран Заев и Зоран Верушевски за сторените криминали, додаде Костовски. СЈО со повлекувањето на обвинението за случајот Пуч, каде главни обвинети беа Зоран Заев и Верушевски, на дело ја покажа својата пристрасност и непрофесионалност, потврдувајќи дека се работи за политички инквизиторен орган кој нема за цел докажување на вистината и откривање на криминалот, туку монтирање и конструирање политички хајки против ВМРО-ДПМНЕ. СЈО се стави себе си над законот и уставот на Република Македонија со повлекувањето на предметот Пуч и откажување од кривичен прогон. Предмет во кој имаше признание за вина од страна на Звонко Костовски, кој го призна кривичното дело и објасни како незаконски следеле комуникации со опремата на ДБК и потоа како групата на Верушевски истите ги изнесувала. СЈО го бараше предметот Пуч од основното јавно обвинителство, единствено за да ги ослободи од гонење Заев и Верушевски, кои се инспиратори на сите случаи кои СЈО ги покрена, а се крајно неосновани, неаргументирани и без ниту еден доказ. Прва одлука на СЈО беше ослободување на Верушевски од притвор, за сега да бараат на невини луѓе без никаква основа да им се изрекуваат притвори. Сонја Верушевска тогаш му се заблагодари на Заев, што СЈО го ослободило од притвор низиниот сопруг, што јасно укажува дека одлуките таму ги носи токму аволицираниот лидер на СДС. Граѓаните го гледаат начинот на работата на СЈО и на сите им е јасно дека тие не работат ни според устав, ни според закон, туку под политички диктат. СЈО, но и сите други субјекти во држава, треба да знаат дека Република Македонија е демократска држава со јасно дефинирани принципи на владење на правото и секој еден кој ќе ги прекрши законите ќе одговара пред органите на оваа држава во многу брз временски период. Поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело семејно насилство, секторот за внатрешни работи Охрид поднесе кривична пријава против 43-годишниот ТС од Охрид. Пријавениот казненото дело го сторил на 13-ти минатиот месец околу 3 часот. Во семејниот ден во Охрид, тој ја разбудил неговата мајка и со нож во рака започнал да ја навредува, упатувајќи и сериозни закани по незиниот живот. Во еден момент се го ставил ножот по вратот и проложил со навредите и заканите кон својот родител, со што предизвикал силно чувство на страв, вознемиреност и несигурност кај оштетената. Поради постојање на основи на сомнение за сторено казнено дело лажно пријавување на кривично дело, полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против 59-годишниот ЕД, државјанин на Република Србија, а со привремен престој во Струга. На 20-ти минатиот месец во 10 часот сега пријавениот во полициската станица во Струга пријави казнено дело кражба на две пластични стакла од предни жмигавци од патничко моторно возило марка Мерцедес C220, што било паркирано на паркинг поблизина на основниот суд во Струга. Тој на полициските службеници им кажал дека непознато лице во згодна прилика ги извадиле и бесправно ги однеле пластичните стакла од жмигавците и веднаш заминале. Од превземените на тамошни мерки, полициските службеници од полициската станица во Струга утврдиле дека воопшто не е случена таква кражба, односно дека пријавениот ЕД лажно пријавил такво дело на негова штета. Джес викенд на Охридско лето. Групи од Холандија, Данска, Финска, САД и Велика Британија ќе ги гледаме на Долни Сарај на 21, 22 и 23 јули со почеток во 21 часот.
Љубителите на джез музика ќе имаат можност да уживаат во континуиран джез викенд на сцената на Долни Сарај на 21, 22 и 23 јули со групи од Холандија, Данска, Финска, САД и Велика Британија. Во рамките на овогодинешното Охридско лето, кое е збогатено со новиот Охрид джез бриз, додава директорот на Охридско лето Оливер Арсовски. Ова лето ќе имаме новитет во програмата на Охридско лето. А тоа се Охрид джез бриз, значи джез настани ќе имаме овие 21, 22 и 23 јули. До сега одзивот на публиката, посознанието кои гости ни се дојдени и кои све ќе ги представуваат овие джез настани, морам да ви кажам дека е одличен. И се надевам дека тоа ќе го потврдиме со самите концерти што ќе се случат овој викенд на концертниот подиум на Долни Сарај. На денешниот прес, представниците на джез групите кажуваат дека уживаат во сцената, уживаат во Охрид и одвај чекаат да се забавуваат заедно со публиката. Музичкиот селектор Ѓорги Цуцковски посебно истакна дека фестивалот има целосна културна целост со сите музичко-уметнички жанрови, посебно джез бризот. Конечно можеме да реализираме нашата идеја, тоа е збогатување на програмата на фестивалот Охридско лето со сите музичко-уметнички жанрови кои што допринесуваат да фестивалот има една комплетна уметничка целост. Јас не би должел многу околу джезот, освен што би ги поканил сите уметнички консументи од нашата република и регионот. Лери Дани и пријателите ќе бидат дел од програмата. Нивниот настап е предвиден на 23 јули. Лери на денешната пресконференција не го криеше задоволството што заедно со својата сопруга е тука во, како што рече, преубавиот Охрид. Хели Сиекинен ќе изведува песни, некои класични, како и многу верзии со македонскиот камерен оркестар, но и некои кои самата ги има, ќе интерпренирам некој вид нова музика што ќе биде забавно за публиката, истакната. Лоран Таргенсен од Данска исто така откри дека е особено почестен што е дел од овие врвни имиња. Во моментов свирам класична джез форма на музика, а исто така бев и писателски партнер на Кайли Минок и други познати уметници. Многу сум среќен што сум тука, додаде Таргенсен. Вчера на вечер имавме прилика да ја посетиме и самата сцена кај Долни Сарај и многу е возбудлива, бидејќи сме во можност воедно и да свириме и да гледаме убавината на Охрид и езерото. Викенд джез програмата која ја нуди Охридско лето вреди да биде посетена, особено од големиот избор на врвните джез музички имиња кои се застапени на неа. Джез бриз викендот ќе го затвори Лери Дан. Веслачката репрезентација на Македонија од 26.7.2017 до 6.8.2017 ќе биде во Тракај, Литванија, на кам за веслачи и воедно ќе настапи на светски јуниорски суперкуп, каде што ќе учествува со 4 надпреварувачи: Ксенија Краљевска, Магдалена Карамитревска, Ана Димовска, Никола Џиовски, тренерот Марио Јовановски. Ксенија Краљевска и Магдалена Карамитревска ќе се надпреваруваат во категорија Double Schools, Ана Димовска и Никола Џиовски ќе се надпреваруваат во категорија Single Schools. Исто така најавено е дека новој светски јуниорски суперкуп учество ќе земат преку 36 земји од светот. Дневникот на одва, почитувани, временската прогноза.
Денеска во регионов, денот го започнавме со потопло утро, бидејќи утринските температури бележат благ пораст. Во Македонија, денеска во утринските и предпладневните часови беше претежно сончево и топло време, а попладне во северозападните, западните и југозападните предели има зголемување на облачноста и услови за развена нестабилност, која што ќе услови слаб локален дожд. Станува збор за услови за сосема слаби локални врнежи од дожд. Ке дува до умерен слаб северен и североисточен ветер. Утринските температури се движеа од 10 до 19, додека пак максималните дневни температури од 25 до 36 степени Целзиусови. УВ индексот изнесува 8. Во Македонија, во петок, ке провладува сончево и топло време со минимален, но значителен пораст на утринските и дневните температури, кои што ке бидат во границите на просекот за овој период од годината. Утринските од 12 до 21 степен, додека пак максималните дневни температури ке достигнат до 26, односно до 37 степени. Во деновите од викендот, како и во првиот работен ден од следната седмица, ќе биде сончево и топло време со пораст на температурите. Почитувани, на регионалната телевизија одва го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.